23 октомври за нас е втор Велигден, за нас е свет празник. Ние ги покануваме сите наши пријатели, поддржувачи, не само иницијативата, и членови, активисти на ВМРО-ДПМНЕ, на другите партии кои го носат презнакот ВМРО, на сите активисти кои биле некој во животот или членови на ВМРО, да дојдат во Сити Хол центар, во МКЦ, во 19:30 часот и заедно сите да прославиме под мотото „Слободни, солидарни и обединети“. Сите гласини за било какви сценарија, за било каков упад во седиштето на ВМРО-ДПМНЕ за истиот тој ден, целосно ги демантирам, ги отфрлам. Тие доаѓаат од, знаете, оние кујни на Никола Груевски, кои пуштија илјадници дезинформации и лажни вести во Република Македонија, така и за ова. Тоа е свеченост, тоа е свечен ден за сите нас, свет ден. Сите ние ќе прославиме заедно и мислам дека сите ќе бидеме задоволни што на тој ден сме се обединиле за денот на ВМРО, прославуваме 124 години ВМРО. Со која намера токму во овој момент сметате дека се пуштаат овие гласини против вас? Намерата на овие гласини се да се исплашат нашите поддржувачи, да се исплашат другите граѓани кои сакаат да се приклучат и да дојдат на таа прослава, за да ги одвратат и да ја намалат присутноста на луѓето кои сакаат да го прослават овој ден. Мислам дека тие намери нема да успеат. Почитувачите на ВМРО, почитувачите на идејата и на делото на организацијата, ништо не ги исплашило ни во историјата, ни сега најмалку ќе ги исплаши кујната на Никола Груевски.